шекер ставим? Рассыпали кафармату. Скажите, господин, что за случай? Ме ограбил. Како што веќе ги кажав на колешката. Ајде, објаснете уште една што се случи. Ме нападна со нож. Бев на банкомат да извадам пари. Вадам пари, се трнав тука на страна да ги избројам. А вака беше облечен? Молам? Кога те нападна, а вака ли беше облечен? Да. А, не разбирам се каква врска има тоа со приказнава. Па види бе како си облечен. Како да бараш да бидеш ограбен? Истото му го кажав. А како се однесуваше? Кој? Ти. А како да се однесувам? Па види, ако си многу опуштен, можеш да испратиш погрешни сигнали. Аха. Викаше? Да ви? Шо да викам? Па како бе, дечко, човекот да знае дека ти е незгодно ако не си викал? Значи кјутеше. Е, па кјутел. Кјутел. Кажи ми, што ти зема? 6000 денари, новчаникот со документи, ова лична карта, картици и мобилниот. Добро. Ајде. Подпиши таму и да завршиме. Јасно е. Чекај, што е јасно? Сам си го барал. А што испада сега јас сум крив, така? А? Дечко, ајте молам, матичен број, датум и подпис. Готови сте? Има еден дечко таму врели у станот. Провала. Ежи ти се провери да не објавил фотки дека отишол негде за викенд, да не го има време за джабе. Сам си го барал. Јасно е. Со обвинувањето на жртвата, се ставаме на страна на насилникот. Дури 60% од убиените жени во Македонија се убиени од сегашни или бивши партнери. Например, случајот јавна соба може да му се случи на секој од нас. Жените кои што не го пријавуваат своето искуство во полиција, велат дека причината за тоа е недоволната доверба во институциите и стравот од одмазда. Секоја втора жена е жртва на семено насилство. Една од 7 жени е жртва на физичко или сексуално насилство. Само 2% од жените кои биле жртви го пријавиле инцидентот кој го смета за најсериозен во полиција.